Демирхисар ќе биде првата општина во Македонија која што ќе добие музеј на радиото или музеј на радио Демирхисар. Во една од просториите на Домот за култура Илинден е сместена техниката, плочите, касетите, предавателите и студиото од радиото кое што беше дел од 29-те јавни радио и телевизиски станици кое што згасна во 2004 година. Творец на оваа идеја е Благоја Шундовски, некогаш новинар, уредник, директор и еден од основачите на ова радио, кој што успеал да ги зачува во целост овие работи кои што денес се изложени тука. 1985 година, прв пат во Демирхисарскиот етер се слушна гласот зборува радио Демирхисар на средна вранова должина 191,6 метри. Благодарение на техниката што беше одстапена, поклонета, подарена од Радио Штип, кое што технолошки променува студискиот и предавателниот емисиониот дел од опремата. Ние одстапија без никаков надоместик општина Штип на општина Демирхисар. Така Радио Демирхисар стана најмладото радио како дел од единствениот радиодифузен систем на Република Македонија, составен од 29 радио, а подоцна и телевизиски станици и македонското радио, односно тогаш Радио Скопје, прва и втора програма. Практично секоја општина и секој град имаше своја општинска радио станица. За жал во 2004-2005 година под наводна директива на Европската комисија за можно влијание на општините врз уредувачката политика на општинските радиостаници донесе измени на законот тогаш за радиодифузна дејност, постојните 29 радио и телевизиски подоцна станици да се трансформираат во така наречено радио на заедницата или да се приватизираат. Ми се чини дека од 29 те успеа само да се приватизираат и да се продадат 2 или 3 радиостаници, вклучително ми се чини дека Радио Кавадарци, Радио Штип и Радио Охрид, од кои што мислам дека во моментов единствено се приватизира сам и се уште функционира Радио Кавадарци. Идејата на целиот овој проект е да се зачува и да не се изгуби споменот на тоа како функционирало новинарството и радијата во не така давнешно време. И сето тоа да биде ставено на увид на граѓаните, особено на младата популација, која што би се запознала со оваа професија и дејност и како истите функционирале. А за жал, денес во малите градови ги има само во вакви поставки. Долгорочно идејата е ова радио да прерасти, овој спомен соба да прерасти во спомен соба на јавната локална радиодифузија на Република Македонија. Меѓутоа ова е како почетна фаза, како најмлада радиостаница со најоригинална идеја да направиме спомен еден за младиве генерации да дојдат овде, да научат дури младите, повозрастните од младата генерација, да научат што е магнетофонска лента, што е грамофонска лента и веќе MP3 знаат што е процесот на дигитализација, си го направи тоа. Ниту пак имаат младите представа како се создава радиопродукција, програма на радиото. Значи тоа е веќе крајната, последната фаза. Вие веројатно ќе спомнете некаде вашиот пример, дали е во функција и во кондиција, да. Поголемиот дел од техниката е се уште во функција и ние во секој момент можеме за кратко време да ставиме повторно во функција техниката и да зрачиме, да емитуваме во едукативни смисли, да дојдат учениците од основните училишта, од средните училишта, па и студенти, па и магистерски и докторски дисертации да бранат, бидејќи ја чуваме целата фонотека новинарска, сите новинарски записи, снимки, стари, се чува и почнавме веќе и да дигитализираме целиот тој видеоматеријал. Значи, таа едукативна компонента ни е најважна за да знаат, да научат младиве генерации како се создавала и како изгледа техничките стандарди на една професионална радиостаница. Во моментов оваа поставка која што се наоѓа во Домот за култура се уште не е целосно уредена, за да може и официјално да прима посетители. Од оваа институција се надеваа дека идејата ќе ја поддржи и Министерството за култура, за да истата конечно се реализира и Демирхисар да стане првиот град во Македонија, па и пошироко, кој што ќе има еден ваков музеј. Да направиме нешто што ќе остави во спомен на сите демирхисарци, но
и ќе направиме еден исчекор во создавање на една музејска поставка која што ќе може да ја видат и туристите кои што би доаѓале тука во Демир Хисар. Како што може да видите, изложени се сите оние експонати кои што ги имало тука во Радио Демир Хисар, кои што ги користеле вработените во оваа институција. Целта е, како што реков, да се формирате на музејска поставка, значи од културолошки аспект, но исто така имат и едукативен. Сакаме да имат и едукативен карактер по младите генерации кои што ќе го посетуваат ова место, оваа спомен соба, да можат да видат како се излучувала програма на самото радио, да го видат целиот тој процес и да научат некои нови работи за оваа дејност. Дали досега доаѓале посетители тука да ја видат оваа соба, како реагираат државните институции, дали се финансира од страна на државата, од Министерството за култура како проект овој цел процес? Така, значи уште со раѓањето на самата идеја, нормално беа потребни финансиски средства за да го реализираме овој проект. Аплициравме пред 2 години во Министерството за култура. Од таму добивме една финансиска подршка со која што реализиравме една фаза од овој проект, односно, како што гледате сега, имаме бели ѕидови, ламинат, поставки. Со тие средства всушност ние го започнавме овој проект, но се уште не е дофинализиран. Значи ни престои уште една фаза со која што ќе имаме и едно официјално отварање на овој така наречен музеј на радиото. Што спомнавте за посетители, да, значи веќе некои кои што слушнаа за реализацијата на проектот веќе доаѓаат и сакаат да видат докаде се работите, докаде тече реализацијата на проектот и така. Но кога ќе го отвориме самиот музеј, мислам дека ќе имаме и поголема посетеност. Идната 2025 година Радио Демир Хисар одбележува 40 години од своето отворање од далечната 1985 година. Надлежните во домот Илинден од овој град се надеваат дека државата конечно ќе одвои средства да се доуреди оваа поставка и в година да биде свечено отворена за сите посетители кои што ќе имаат можност да ги видат овие уникатни експонати кои што се наоѓаат тука околу мене и конечно ќе имаат можност да видат како функционирала една радиостаница од минатото.